Alarmantna состојбата во штипското образование, ученици има се помалку. Ниту едно од средните училишта не успеа да ја пополни планираната бројка на ученици во прва година, па за да го одржи бројот на паралелки од општината бара дозвола истите да ги формира со помал број на ученици. Значи само средното медицинско училиште Јане Сандански нема потреба од намалување на бројот на ученици, затоа што најверојатно целиот источен регион ученици од целиот источен регион доаѓаат во тоа училиште. Сите други училишта, и средни и основни, имаат потреба од намалување на помал број ученици во секоја паралелка. Уште полоша е состојбата во основното образование, каде годинава Штип во прво оделение запиша 200 ученици помалку од планираното. Според информациите добиени од патронажните служби, оваа година во Штип во прво оделение требаше да тргнат 538 ученици, но во училиштата се пријавиле само 349. Во училиштето Ванчо Преке се запишаа 113 ученика, во училиштето Тошо Арсов 65, во училиштето Димитар Влахов 100, во училиштето Гоце Делчев 40 и во училиштето Славико Арсов 33 ученика. Состојбата со недостиг на ученици се повторува секоја година поред, а анализите на општината посочуваат неколку фактори за тоа. Најверојатно во досегашните истражувања покажуваат дека е намален бројот на деца во општината, покрај тоа што е намален бројот на раѓање на деца, многу е голем бројот деца што се иселуваат од општината, така да не можеме ни да предвидиме, затоа што се претпоставува колку деца ќе тргнат во прво оделение според тоа колку се родиле пред 5 години, но сите тие деца веќе не се во општината, веќе се иселени, затоа доаѓа до осипување и намалување на бројот на ученици. Инаку во 5 средни училишта на 3 септември во Штип од планираните 970, во училишните клупи ќе седнат околу 630 нови средношколци. И покрај намалувањето на бројот на ученици, досега во ниту едно училиште немало отпуштање на вработени. За сега проблемот се решава со формирање на паралелки со помал број на ученици.